Доброден почитувани гледачи, ја следите емисијата Кој што како на програмата на КТВ телевизија. Денес во емисија имам гостин музичко име и Таотик Вешијата. Добар ден, Горан. Добар ден. Најпрво ти благодарам што ја прифати понудата да гостуваш во мојата емисија. И вас ви благодарам за поканата. Вака, најпрво да почнеме. Кој е Горан Јованов? Епа вака, Горан Јованов е од Неготино, значи доаѓам од Неготино. Иначе сум 43 години. Не женет, ерген. Музичарите повеќе се нели ергени, да речиме. И работам во ТЕЦ Неготино и се занимавам со музика. Така. Како тоа ти дојде до музичката сцена? Од кога се твоите почетоци на музичката сцена? Па моите почетоци се од далечната 95-та година. Тогаш бев во група и тропав и тапани и пеев. Сега повеќе по пењето, пошто нели тапаните толку нема, сега повеќе со ритм машини свират и така повеќе се настапува со копејач, да речеме. Така, значи и си вокалист и тропаш на тапани. Да, пред тоа мислам во исто време тропав и пеев, сега повеќе само со пењето. Со пењето? Каде настапуваш, Горан? Па тука, пред тоа во Кавадарци пеев неколку пати и кај Јосо, може да ме видат тука, сега мислам дека не работи кафаната, и си одам и на работа, и така да правам комперација некој пат, нели си одам на работа, и спадне некоја свирка, одам на свирка и така. Така, имам прочитано за тебе, си настапувал на македонските фестивали. Кои се твоите искуства и на кои се фестивали имаш настапувано овде во Македонија или па може би надвор од неа? Па, јас, како да речем, почетоците што беа, во 2001 година настапив на Гоцефес во Скопје, во Ландо во 2002, потоа се редеа други фестивали, Филиграни 2010, тогаш земав дебитанска награда за песната Еј Крчмару, и мислам дека и 2013 или 2014, така нешто беше исто пеев на тој фестивал. Так. И на Канео Фест неколку години еве во назад во Охрид. Така, колку години е веќе твојата кариера? Колку години се занимуваш со музика? Па, скоро 20 години. Така? Да, скоро 20 години. Така, имаш снимано цединја? Да, имам две снимано цединја. Едното содржи стари македонски песни со додаток на некои понови песни. А второто е со нови песни и некои постари, ама од моите што се како авторски песни, што не ми били издадени на CD, се ставине на тоа CD. Така, кој што снимав уште од 99-та година некаде тогаш првите песни, така мислиш што ги снимав. Значи, добри години се на музичката сцена. Да. Така, кажи ми колку авторски песни имаш зад себе на тие CD? Па, авторски песни има повеќе. Иначе на тоа цедето што ми се околу 19 ли песни колку има од старите македонски песни, што се другите, сите ми се авторски, а отприлика, ако ги собирам сите, некаде се околу 20, така мислам. Своји авторски песни? Па лично е со мене пишани, ама се како мои, нели и јас ги пеам. Така, од тебе, а и секако имаш и препеани песни? Да, да, да. Кој тип на музика го преферираш? Па, ние во кафаните, мислам, свирим нели народно, а и јас го преферирам повеќе фолк, бидејќи тоа ми е како по-близка музика до мене. Речеме турбо фолк, старо македонски песни и нели српските што ги бара публиката. Така, повеќе си на народна песна. Да. Така. Кога настапуваш, еве, публиката, која музика повеќе ја бара? Па во кафаните, тука повеќе српската. Српската? Да. Народното дали искоренето низ кафиките, низ рестораните? Народната песна? Мислите за староградските песни? Да. Не, не, не се искорените, значи ние покри српската свирим и македонски, значи барат некој пат македонски, па правиме блок, еден да речем околу 3-4-5 песни или колку македонски песни, па после правиме српски песни и така се надоврзува, се меша стилот, значи не е стрикно само српска музика, да. Во зависност од тоа публиката што бара? Да, и само нарачки. Младите повеќе барат повеќе српска, нели? Така, има нарачки на песни. Секако. Секако. Горан, кажи ми, како почна твојата музикалност? Кој ја откри? Дали ти самиот ја откри уште од мали нозе? Како беа твоите почетоци?
Па, моите почетоци се многу одамна, јас уште кога живеев во село Тремник, нели, таму како дете е раснев, и сите како деца се учевме да тропаме на канти, тропавме. Па после купивме тапани, тоа негде 95-та година, ја тогаш купив и првите тапани, па почнавме да правиме свирки, имаше банкети, свиревме, значи свадби, кафани, вртевме по Македонија, одевме тогаш сите по селата свиреа повеќе. Па можам да кажам од некои места, мислам, кај што имам свирено во Ризади, во Кочанско, имам свирено во Чашка, имам кај беше Македонски брод, имам свирено, значи, секаде по државата, што се имат повеќето по селски кафани, да речеме, кај што сите свиреа, така. Така, до сега не ли ти испатнала некоја прилика, не ли си договорил нешто за некаде настрана од Македонија да почнеш да пееш? Вака, јас имам едно гостување во телевизија Сезам во Белград. Значи, тоа беше 2015 година, настапив со три песни. Имаше, мислам, пошто се снимаше и тука, и во Белград, ама јас одлучив да се оди во Белград да видам, и баш бев со популярни пејачи од Србија. Како да речеме, еден да го, например, набројаме, Беки Бекич беше таму. Така. Што е доста познат, нели, што пее отац песната. Искуствата ги собрао тие таму, поискусни, некои постари. Што се многу искусни, што така. Пеат веќе 3-40 години. Ги собра искуствата за музиката. Да.
дали музикалноста ти е наследна од некоја твојата фамилија или па, само ти си професионално не ми е наследна, ама сите имат некој талент за пеење. Да речеме, еве кај мене Војковците, што се, мислам, сите знаат убаво да си пеат, вака имат добар глас, само што не свирале. И може би по некоја линија така, иначе по далечните не знам дали свирал некој. Така не си информиран околу тоа, да речеш добро, јас се во откаде во моја музика. Али јас најпрофесионално ја, значи од кај мене од фамилијата, затоа што стварно свиравме, мислам, секаде по, по кафани, по банкети, по свадби, секој викенд се свираш. Сега си сам како вокалист или имаш некој покрај тебе некој како група? Епа вака, јас свирав во група порано, значи се викаше група Тамара, првото име, и тоа име го добивме кога свиревме во една кафана во Сопот. Значи тука, покрај тоа гробиштата таму, не знам, близко беше такси или како се викаше кафаната, и сретнав еден човек со бркови, еден голем, така крупен, и пишеше на тапаните Тама. И викам, бабе, дај куме, некоја име тука нешто има ли, вика, абе нека се вика Тамара, вика. Ајде нека се вика Тамара, и тогаш така одевме како под тоа име, и после неколку години се прекрасти како неготински мерак, па после некако почна да паѓа таа работата, завршија тие банкети, тие кафаните сите се затворија, што беше, што се свираше, некако и тогаш некако групата ми се распадна. Дури можам да речам дека и последен како член со армоникашот излеговме од групата, и сега сум како вокалист сам, само има послаба работа, некако пошто немаш група и нема на свирки толку. Ама јас мислам пак седам на работа, не сум така, слободен. Така, да, со музиката малку повеќе. Малце потешку, пошто сите кафани се затворија, нема веќе кај да се свири, а многу музичари има, нели, тука во Тиквешијата, да речем, посебно во Кавадарци, како поголем град, има доста млади дечки што свират. Вечерва си има мака, некој дјавол пак ме тера, за да пијам како вчера. Домачинам се ми фали, како да сум на дескали. Нека биде што ќе биде, што е леко ќе се виде. Еј, крчмар, Крчма да отворам,
krčmarun. Ja zbagam, tvoja krčma da otvoram. Leto tvoje pesna stara, okapana su gitara. Leto tvoje pesna stara, okapana su gitara. Okapana su gitara. Da li ima некој во Неготино музички имија кои би можеле да се составите заедно како група да настапувате? Има ли такви луѓе во Неготино? Па за група да направиме, да речеме се баш од Неготино може нема, пошто е помал град, некако и нема многу, мислам, свирачи. Тука по Кавадарци има, ама јас некои не ги ни знам од тие помладите. Еве, например, како апел, ако некој сака да се направи, например, некоја група, фолк група, што сака да работи професионално, например, со музика, нека ме исконтактира, па може да се направи нешто, да се направи некоја проба, таква работа. Така. Додека седиш дома, која музика повеќе ја преферираш да ја слушаш во твое слободно време? Кој тип на музика те опушта некако? Епа вака, јас, например, обично не сум ограничен толку со музика, повечето нели сум покрај народната музика, ама некој пат знам на компјутера да пуштам, оно, не знам на англиски како се вика шафал, како се вика за миксање на песните, нели? Па компјутерот знае да ми измеша некој пат народна, па рап, па не знам какво, значи од повеќето врсти на музика ми се допаѓаат и така слушам се. Така, дали можеш да ми кажеш до песна, добра песна, снимана песна со спот, може да се стигне со многу пари или со помалку пари? Па за добра песна обично потребно и повеќе пари. Повеќе некои професионални куќи, ако би го изработувале, мислам дека може да кошти и неколку илјади евра. Е сега, ако го прави некоја, може поне толку поповарна куќа, може да е со поисти квалитет, ама кошта помалку. Да речеме, еве, кажуваат дека, не знам, албанците кога снимале, не знам, една песна може коштова и 2000 евра за снимање, да речеме, за аудио, мислам, снимка. Еднаш случајно се запознав у Скопје со Дејан Миличевич, кажа дека за спот околу 5000 евра може да се снима, значи што ги прават професионалните за Pink телевизија и така. Па ние нема толку пари за давање. Така, дали таа сума на пари кој ќе ја дадеш за снимање на песна, на спот, дали ти гарантира дека песната ќе биде слушана? Дали вие верувате сепак кога ќе го платите тоа на таа телевизиска куќа или било така, која куќа да се снима? Може да се гарантира дека песната ќе биде добро слушана и добро на пазарација? Значи, гаранција нема. Јас себе сега баш, кога зборев прегеско, кога го спомнав Беки Бекиш, нели со песната Отац, може да направам компарација. Таа песна е некаде стара, колко што знам, 95-та година. А јас свирам од 95-та година, никој не ја свираше. Значи, никој не ја бараше. А еве песната пред неколку години, 2-3, не знам колку, назвате се буквално хит на цела Југославија, така? Да. После друг пример има, можам да дадам, кажува на телевизија, вика, ако една песна што има добар аранжман и не знам добра музика, ако ја пуштат, вика, Наса Бајлева телевизија во 3 часот, кога никој не ја гледа, а стане хит, значи таа вика добра песна со добар аранжман, вика и се. Ако песната Дръцка вратат на телевизија и дени и ночи и колку да не е убава, пак може да стане хит, нели секој збор што го слушнеш си препејуваш и... Shut up.
дојде време, кога дојде време, Павле, да си плати, Павле, пари нема. Кога дојде време, кога дојде време, Павле, да си плати, Павле, пари нема. Везде седи Павле, море, вола на ме Ана, вино пием, лута ракија, вино пием, лута ракија. Бегиди, Павле, ме рахлија, на вино и на лута ракија. Бегиди, Павле, ме рахлија, на вино и на лута ракија. За музичката кариера која ја имаш? Па, моји планови се, еве, например, ако нешто направам група, јас сакам да се занимавам професионално со музика, нели? Да речеме да се оде по настапи, да се снимат песни, спотови, како што прават вие поголемите групи, за да одиме напред, нели? Пошто мене ми интересира музиката и затоа сакам да одам напред. Мене највише, мислам, ме кочи што немам група сега. Така, сега јас си да пазарам свирка, морам и свирачи, нели, да си имам со мене, сам не можеш да одиш. А обично кога пееме во живо, јас не сакам да пеам на, не знам, плейбек и такви работи. Имам една песна, скорото што ја правев, се вика Еј Судбино, таа е на Ристо Вешков од Кавадарци, нели, што живее во Америка. Песната е оригинал на Сузана Гавазова, ама он ми ги даде правата за да ја испеам јас таа песна. Пошто многу ми се бенди, се го замолив и ми ја даде. Дали до сега си имал некоја желба да настапуваш на овие и до сега што беа кај нас музичките надпревари или на српските надпреварување како што се Звездите на Гран? Дали си имал до сега некои такви амбиции? Па, добро е да се оди, само мене малку не ми одговара покрај работата што одам на работа, нели, секој ден од понеделник до петок, а веќе ако тргнеш таму, треба да си често, мислам, на релации до Белград. Е, сега, за овие што се на Звезда Гранда, таму малку и помладите, нели, пеат. Јас сум повеќе за никад ние касно. Така. Баш границата, мислам, и повлечена е, беше 45 години, сега е од 40 на нагоре. Ама пак се мислам, не знам, работата ме кочи малку. Така, не можеш толку да се ослободиш. Да, пошто не би треба дојш на снимања, па да се враќаш на работа, па денови слободни, а денови слободни се знае колку имаш по цела година. Така, со колегите си запевате некогаш така со музиката. Тие не ли сакате во слобода тебе, например, да ви речате и во одина на преварување, ние ќе те менјаме? Е, па не знам, ова фирма е државна, да речеме, и знаете како, секој си има за него си работи. Не може, например, да те смене тој. Така, Горан, кажи ми, еве, имаме слушано и од некој музичар, а не женет. Дали тоа нешто
има поврзано со музиката на вистина или тоа самото по себе си оди? Па не знам сега како да кажам, обично тоа што го спомнав за музичарите, за тоа што се ставна нели ушетање и некако или не сакаа да се женат како помлади, па не знам. А после му не заминато времето, ве кажам да. И лично за тебе. Зошто се уште не си размислувал на таа тема музичка? Па јас сум размислувал, ама ја те не дошла правата особа. Така? Да. Не е дошла вистинската принцеза, така? Така, да. Горан, кажи ми уште нешто што би надополнил за тебе ти за ова емисија да ја заокружиме со добар крај. Па што да кажам, еве прво нели да ви се заблагодарам за поканата, да ги поздравам сите гледачи на телевизија КТВ. Да слушаат добра музика, да заборават на ова напнато време, нели, кој што нуди стрес и обично музиката, мислам дека може највеќе и да опушта во такви работи. Јас така и се опуштам со музика. Мислам дека и музиката е едно од најдоброто нешто што е измислено во светот. Да не би постоело, мислам дека многу би бил поинаков. Така, ти благодарам на гостувањето, па се надеваме во некоја друга прилика, кога ќе имаш нешто ново, да го презентираме повторно на нашата програма. Па се надевам, еве, поканете ме, повторно ќе направиме нешто. Така, ти благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше уште едно издание на емисијата Кој што како. Ви благодарам што не следевте, имајте пријатни мигови со нашата програма.